Во сенка на целата политичка и правна контрадикторност, една од дилемите по вчерашната аболиција на председателот Иванов е и важи ли таа и за групата членови на СДСМ, иако во оваа фаза нивните имиња не се на првичниот список на помилувани. Имено десетмина, веќе една година се со кривична пријава за оневозможување на полициско извршување. Она што е текстот на вчерашното обраќање на председателот по некоја правна логика би требало да опфаќа. Меѓутоа, сепак би сакал да причекам да тоа биде и као поединечен акт направено. Меѓутоа, по текстот на договорот, по онаа одлука која што ја соопшти председателот, сметам дека би требало и за нив да се однесува. Од друга страна, ставот на дел од обвинетите, а сега веројатно амнестирани, е следниот. Ниту сум барала, ниту прифаќам некој да ме амнестира за нешто што не сум виновна. Барам моето име да се избриши, да не се споминува војна, антиуставна, антидржавна и срамна одлука. Стои во пораката што до ТВ Старија испрати Билјана Казанџиска. Иако ставот на СДСМ во однос на председателската одлука е јасен, значи ли ова дека обвинетите индивидуално нема да ја прифатат понудената шанса со оглед на тоа дека обвинението е сериозно, а шансите да бидат осудени реални? Со други зборови, дали заради политичка принципијалност некој може длабоко да загази? Јас во моментов не можам тоа да ви кажам, затоа што е тоа лична одлука. И постои одредена законска процедура каде што судовите врз основа на одлука на председателот носат своји решенија. Меѓутоа, секој од нив ќе има можност да се произнесе за тој став, значи дали прифаќа или не прифаќа. Инаку 10 члена на штипскиот огранок на СДСМ, меѓу кои се и некогашната пратеничка Билјана Казанџиска и тогашниот кандидат за градоначалник Здравко Коцев, се обвинети за настан од 28 февруари 2013 година, кога овие и други членови и активисти на опозицијата се обидоа да влезат во зградата на СВР Штип со цел да спречат примена на полициско извршување, односно информативен разговор со претходно повикани лица со сила и сериозна закана дека ќе нападнат овластени службени лица, стои меѓу другото во обвинението. Како штетени од активностите на опозиционерите се пријавиле 14 полицајци.